Стабилно и сончево време ќе продолжи викендов, но и во наредната седмица според прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи. Ќе биде претежно сончево, ќе дува умерен ветер, а повремено и засилен ветер, особено во источниот дел од земјата, каде што ветерот повремено, значи, ќе засилува, ќе биде од северен правец, а температурата ќе достигне околу до 29 степени. Прогнозите предвидуваат стабилни временски услови викендов и температури до 35-тиот степен во наредната седмица. Првите денови од следната седмица ќе имаме температури кои што ќе бидат без значителни промени. Извесно зголемување на облачноста ќе има од вторник, така што веќе кон средината на неделата ќе има услови за краткотраен дожд со ретки грмежи. Температурите од средината на следната седмица ќе почнат и да растат, меѓутоа ќе биде тоа со благ пораст на температурите.